Dobrodošli ste vo ušte jedno novo otvoreno studio na televizija Nova. Првата тема од двете предвидени за вечерова е шах. Неодамна беше завршена 42-та шаховска олимпијада во Баку, а тоа беше провокација повеќе да имаме гости на оваа тема. Значи вечерва наши гости се Моника Стојковска, следен женски интернационален мајстор, очекуваме таква титула, потоа председателот на шаховската федерација Благоја Богоевски. Добро вечер. И Маријан Митков, селектор на машката репрезентација. Добре дојдовте сите во телевизија Нова. Ако не се лажам, рече си сите сте за прв пат, освен Маријан. Да. Шаховската олимпијада во Баку донесе резултати за нашата репрезентација, која ги очекуваше практично, бидејќи настапивме со еден и тоа како подмладен состав во двете селекции. Ки дадам предност на Моника, четврта олимпијада беше за тебе. Ова, дали се ова очекувани резултати? Па, како поединачен резултат, да, бидејќи тоа ми беше и целта, всушност, пред почетокот на Олимпијадата, доколку успеам да земам норма за женски интернационален мајстор. А до некаде и групните резултати се очекувани, бидејќи тимот ни беше подмладен, а и ја подобривме стартната позиција, така што, тамака, резултатите беа добри и очекувани. Маријан, подмладувањето практично е со една подолгорочна цел во однос на следните олимпијади. Па, ова подмладување на шаховската репрезентација на Македонија дојде како резултат на или така подолги разговори со управниот одбор, со клубовите во што учествуваат во македонската лига, затоа што на последните неколку олимпијади се осети таа стагнација во резултатите. Знаеме дека македонската шаховска репрезентација постигна стварно одлични резултати на олимпијадите 2000-та и 2002-та година, меѓутоа веќе на следните олимпијади настапува горе-доле истите играчи и некако последните олимпијади се осети еден замор кај играчите и таа стагнација во резултатите не наведе да пробаме да ја подмладиме репрезентацијата. Нормално не можевме да очекуваме резултат уште на првата олимпијада, меѓутоа двајцата фиде мајстори што учествува на возраст од 16 и 18 години го постигнаа тоа што го очекувавме, одигра релативно добро и репрезентацијата генерално го постигна очекуваниот резултат. Благо, ова е веројатно стратегија на Шаховската федерација, ова подмладување на почетокот од овој разговор на оваа тема. Предпоставувам дека идејата е да стигнеме до што подобри резултати или најмалку барем да го повториме резултатот од 2000-та година. Така. Секако би било добро да се повторат оние добри резултати од 2000-та и 2002 година, кога бевме во два наврата едно по друго, 7-8 место на олимпијадите. Навистина беше одличен состав во тој период, но за жал годините поминуваат. Очигледно подмладување треба и мислам дека ова мора биде стратегија во иднина да се настојува да се внесат еден до двајца играчи постојано во тимот, тоа да биде на некој начин предизвик за новите млади сили, дека еве доколку се покажат, ќе имаат шанса да учествуваат во резултацијата, да играат на една голема олимпијада или на европско натпреварување каде што ќе ги бранат боите на репрезентацијата. Колку сте задоволен од она што беше постигнато во Баку, конкуренцијата секогаш е се посилна и посилна. Во секој случај ние бевме повторно пластирани во првата третина, значи од 180 земји, со вака подмладен состав, тоа е добар резултат. Мислам дека нели заслужува внимание. Задоволува играта на младите, се покажа дека може да се носат и со посилни од себе, да се надеваме дека во иднина ќе подобра својот рейтинг и дека ова ќе им биде еден вид причина да напредуваат во шахот во иднина. Маријан, што за вас како селектор покажа оваа олимпијада во однос на резултатите и не само на македонската репрезентација? Прво, мора да се обележи успехот на американската репрезентација, која што го освои буквално златниот медал. И тоа може би за некои неочекувано, знаејќи ја јачината и на руската и посебно на кинеската репрезентација, која што на предходната олимпијада супериорно беше прва. Меѓутоа, со двете со нови сили, буквално американците, со двајцата нови играчи од топ 10,
Руана и Весли со и Накамура во составот сосема заслужено ја освоија Олимпијадата. Може да се одбележи дека во голем број на репрезентации младоста преовладуваше. Само американската репрезентација, негде средната возраст е околу 24 години, така да во норвешкиот тим, кој што беше пети, може да се забележи дека сите беа буквално млади играчи, млади велемајстори. Така да тој тренд на подмладување стварно беше забележителен. Можам да нагласам дека неколку стварно играчи на 14 и 15 годишна возраст освоија велемајсторски норми на Олимпијадата. Нашите репрезентативци на првите три табли, како поискусни играчи, го постигна очекуваниот резултат, не може би повеќе очекувавме, меѓутоа горе-доле игра во рамките на своите можности и генерално тој се очекуваше од нив. Младите можеа да постигнат во некои партии подобри резултати, меѓутоа импресионирани беа од самиот настап на Олимпијадата, посебно во првите 4 кола, така да направиа некои пропусти. Во последното коло имавме можности да одиграме нерешено со репрезентацијата на Босна. За жал, Николовски не успеа да ја освои цел поен во објективно добиена позиција. И така, тој пораз... Доста го смени статусот на нашата репрезентација на табелата, конечно. Па, 15-ти на места значеше тоа реми. Буквално едно реми во последното коло, последната партија, значеше 15 места погоре или подоле на табелата на крајот. Моника, рековме, четврта Олимпијада, тоа е веќе сериозно искуство. Што тебе ти остави впечаток во Баку во однос на конкуренцијата, во однос на сето оно што се случуваше кај дамите на оваа Олимпијада? Па, во женскиот шах доминираат русинките и така и на оваа Олимпијада мислам дека го освоија првото место. Или... Кина беше прво. Аха, Кина беше прво, значи тие го освоија третото место. Украина е трета. Русија беше негде подалеку, ако не се лажам. Сум се збунела, да. Значи, на ова Олимпијада во тој случај доминираа кинескињите, кои што всушност во последните години се секогаш на врвот на Олимпијадата. Русинките малце одиграа послабо од очекуваното, па не успеаа да додат до медал. Обично секогаш освојуваат медал на Олимпијадите. Меѓутоа, ова Олимпијада исто така беше интересна и поради масовноста. Мислам дека имаше рекорден број на учесници, околу 170 земји во машка конкуренција, отприлека толку и во женска конкуренција. Инаку, во однос на конкуренцијата, мислам дека од Олимпијада во Олимпијада е се потешко и потешко, значи се поголема и поголема конкуренција и тоа се помлади и помлади играчи се постануваат посериозни и успеваат да досвојат и медали, и норми и така натаму. Колку е напорно да се издржи целиот тој систем на надпревари, се игра ден за ден, предпоставувам дека тоа исцрпува. Значи, на Олимпијадата се играат 11 кола со само еден ден слободен, еден ден се игра една партија. Меѓутоа, тоа е доста тешко и исцрпувачки, затоа што ние пред почетокот на партијата се спремаме за противникот саат до 2 сати, потоа самата партија играме 5 до 6 сати и после партијата плюс ги анализираме партиите уште саат-два. Така што ние всушност во текот на целиот ден имаме ангажман околу шахот и околу партиите, така што е доста тешко да се издржи. Плюс тежината на партиите е исто така голема, затоа што сепак е Олимпијада и сите се спремаат, сите работат токму за тој натпревар. Тешко е да се игра, затоа и всушност имаме и резерва, па некое коло да можеме да одмориме, да се смениме, да влезе резервата во игра. Затоа што сите 11 партии да се играат е навистина тешко и исцрпувачки. Благоја, федерацијата е практично сервис на играчите. Не е во баш најповолна позиција, имате доста проблеми внатре во федерацијата. Зборувам блокада, финансиски проблеми. Колку е тешко да се испрати една селекција или двете селекции се едно на една шаховска олимпијада? Така, прво, проблемите што ги имаме во федерација се од финансиска природа, нели, како така, да. Верувам во повеќето помали спортови како што е во Македонија, нели, впрочем и не е воопшто едноставно
да се испрати една репрезентација или две во случај кој што испративме и машка и женска на олимпијада, потребни се средства. Во овој период навистина е тешко да се пронедат. Во овој, нели кај нас уште потешко во Македонија секако. Поготово кога се работи за шах или некој друг помал спорт што би го рекле, значи ова не е фудбал, не е кошарка, не е одбојка или нешто слично каде што сепак може да се изгледат некакви средства. Во ваква прилика можам се заблагодараме во овој момент на оние компании приватни што помогна ова од наше одење на олимпијадата. Се надевам дека и видина ќе помагаат. Инаку главниот проблем што ги имаме во федерацијата е одблокирање на сметката за која што малце подолга приказка. Така. Тука за жал не можеме самите да си помогнеме себе си, тука ни треба малце од повисока инстанца помош. Се надевам дека видина и тој проблем ќе се реши. Да се подготви тимот за една олимпијада, веројатно не е лесна задача, потребно е многу време, труд, работа. Па, индивидуалните подготовки што ги имаат шахистите, на крајот треба да дадат како на заеднички резултат сите да одиграат добро на таа олимпијада. Поголем дел од репрезентациите имаат и заеднички припреми. Се прават кампови еднаш или два пати во годината, заеднички настапуваат на некои турнири. За жал, ние такви припреми немавме овој период. Во предходните години, кога се постигнуваат и резултати, успеавме да правиме припреми, успеавме да наоѓаме секунданти, односно тренери од странство, кои што работеа со нашите играчи. Играчите се оставени сами едноставно да се подготвуваат. Дел од нив, со дел од нив можеби ќе се видиме во текот на годината, можеби на некои турнирите, на екипните првенства ќе поразговараме малку, меѓутоа такви заеднички припреми што мислам дека треба да бидат задолжителни ги немавме и се надам дека во за следните поголеми надпревари ќе успееме да изнајдеме и снага и финансиски можности барем неколку дена пред надпреварувањето да се собереме и да се направат такви припреми. Олимпијадите се одржуваат на секои две години и имате доволно време. Колку е тешко е те, еве и да се има средства да се создадат едни такви услови да се подготват добро шахистите. Тој тренажен процес трае повеќе години. Значи не можеме ние да создадеме врвен играч за неколку месеци или па за година или две. Двајцата млади играчи не станаа мајстори за една година, значи играат веќе 6 или 7 години активно. Скоро секоја година настапуваат на тие меѓународни европски или светски првенства во нивните категории. Работиме со дел од нив и ние како шаховски клуб Гамбит и шаховскиот клуб Алка Луицо или во школите. И да стигнаа до некој ниво на шаховски мајстори, меѓутоа за постигнување на врвни резултати. Значи, прво треба да станат интернационални мајстори, па и веле мајстори, да стигнат некоја јачина од прилика околу 2600 поени, па за да можеме ние да кажеме одиме на олимпијада или на европско првенство и да очекуваме некаков резултат меѓу првите 10-15 екипи. Значи, најмалку 2 до 3 години ми се чини тој процес од станување на мајстор до велемајстор, во кој што годишно треба да има 5 до 6 меѓународни јаки турнири и постојанен тренажен процес. Некаде во разговорите што ги правевме со тренери кои што работат во другите земји, 4 до 6 сати е дневниот ангажман, стрикно на шахот и 2 часа имаат физички припреми, значи кои што се стварно дел од тој тренажен процес. Значи кај нас ми се чини на физичките припреми скоро и воопшто да не се обрнува внимание. Ние јас колку што поразговарав со дел од играчите и со нели посебно со младите, таква бројка од турнири меѓународни на такво ниво и таков тренажен процес сепак не е завршен и едноставно не може да очекуваме такви врвни резултати. Моника, колку ти недостасуваат тие подготовки да одиш чекор по чекор понапред?
Јас морам прво да напоменам дека ние како женска репрезентација на Република Македонија на инсистирање на нашиот селектор велемајсторот Владко Богдановски имавме организирани припреми, значи повеќе пати се собиравме, работавме по повеќе сати. Не дека е тоа доволно, меѓутоа во однос на можностите мислам дека одлично постигнавме и доста слабости решивме, доста проблеми решивме. Инаку потребно многу повеќе работа, значи не само пред почетокот на самата Олимпијада, него и во текот на целата година. Јас на пример конкретно покрај тоа што работам индивидуално, работам и со тренерот веломајсторот Драголјуб Јакимовиќ. Плюс имам поддршка од шаховскиот клуб Алкалоид за да можам да учествувам на турнири, затоа што и не е само работа, многу битно е и да се играат турнири, она што го учиш на некој начин и да можеш да го примениш, да видиш каде грешиш, што треба да се поправи и така натаму. Така што целото тоа е работа од тренинзи дома индивидуално, плюс со тренерот, плюс со селекторот, плюс играње турнири и така натаму. Целото тоа е еден макотрпен процес на работа. Благо, што го кочи македонскиот шах во моментов да биде подобар? Овака, повеќе нешта го кочат, за жал. Меѓутоа, еве да почнеме пак да не зборуваме за финансите, нели тоа секако прво под број 1. Меѓутоа без нив се не се може. Се може секако. Не се ни потребни кој да какви финанси за развој на шахот кај нас. Меѓутоа она што е основно што го немаме во моментов е простор, шаховски простор. Се сеќавате во минатото постоеше еден убав простор во градски трговски центар каде што навистина беше собиралиште за сите шахисти и не само шахисти, за сите љубиненци во шахот, може да доаѓаат, да гледаат, да играат шах и така натака. Нешто слично би било неопходно сега, бар во главниот град, ако ништо повеќе. Значи, јас во овој момент би апелирал до Агенцијата за млади спорт, па и државата, ако сакате пошироко. Бар во оние спортски сали силни што ги спотворивме во последен период, да се издвои некој просторче, кое што не мора биде собственост на Шаховската федерација, но ќе можеме да користиме бесплатно, пошто го треба плакаме кирија и за тоа пари немаме за плакање кирија. Меѓутоа, во многу нешто ќе се помогне на сите шахисти, мислам дека тоа е основна работа што ќе допринесе за развој на шахот. Ако ние имаме место кај што ќе може да се среќаваме, играме шах, тоа ќе биде првиот чекор кон се понатаму. Рековте ви треба простор, потребни се и надпревари, спомна Маријан. Што е со државното првенство? Што се случува на домашен терен? Кај нас веќе сите години поред се одигруваат и поединичниот шампионат на Македонија, и јуниорските надпревари, и екипното првенство. Благодарејќи на неколку љубеници во шахот кои што се вложуваат себе си, дури и даваат и своји средства само да се одржи тоа првенство. Никој не прашал како го одржуваме. Заради блокираната сметка не можеме да имаме помош од Агенцијата за млади и спорт со години, а сепак сите надпревари се одржуваат. На сите олимпијади сме отишле, како ние самите си знаеме, нели? Колку се важни тие надпревари во државното првенство и турнирите кои се организираат, општината Карпош организира силен турнир, Маријан? Да, значи ние за последните 6 години во соработка на шаховскиот клуб Гамбит Асеко и општина Карпош успеа да најдат заеднички интереси. Организиравме 5 меѓународни стварно големи турнири и едно европско клубско првенство минатата година. На тие меѓународни турнири кои што беа рангирани дури во некои моменти како меѓу петте најдобри отворени турнири во Европа, нашите шахисти имаат шанса да играат со врвни велемајстори. Организираме и брзо потезни, односно викенд турнири, кај што исто така се проверува формата, успеваат играчите одреден дел од варијантите да си ги проверат. Меѓутоа, играњето на јаки опен турнири или пак на затворени турнири кај што можат и полесно да освојуваат норма е основа за напредување на играчите. Значи, индивидуалната работа, работата со тренерите и играњето на вакви турнири е основа за да можеме да постигнуваме резултати. Порано имавме и повеќе центри, сега речи си да немаме центри шаховски, како некако да стагнира се. За жал, само објективно два клуба се кои што функционираат и го држат шахот во Македонија. Тоа е шаховскиот клуб Алкалоид и шаховскиот клуб Гамбит Асеко. Имаме уште 5-6 клуба кои што
некако успеваат да се снајдат и да го одиграат екипниот шампионат. Меѓутоа, ако погледнеме во моментов, во целата држава, ние немаме ни една шаховска просторија. Значи, ни еден клуб нема шаховска просторија кај што ќе може да се собираат играчите. Во Општина Карпош, пак благодарение на градоначалникот и на тој спортски сектор таму, успеавме да добиеме една просторија кај што три пати неделно во основно училиште се собираме и со дел од младите играчи работиме како шаховска школа. Меѓутоа, ми се чини дека тоа е единственото катче кај што се можат така дел од играчите или младите шахисти да дојдат. Алкалоид ми се чини имаат повторно во Општината Карпош, во просториите на не знам точно на дел од Општината, пак да ги соберат исклучиво само младите играчи, тоа 2 до 3 пати неделно по некој час и тоа е тоа. Значи, зборам за целата држава. Во источниот дел од Македонија нема просторија, во западниот дел пробуваат нешто во Гостивар некако да се снаоѓат, меѓутоа многу тешко да очекуваме. Ние со толку прво мал број на млади играчи, ако ги погледнеме младинските првенства, мада е добро да во последните неколку години тој број се зголемува, меѓутоа премалку е. Премалку, ние немаме едно пионерско првенство на Скопје. На младинските првенство... Она што го имаше, порано веќе го нема. Па го нема, тој целиот систем на надпревари буквално е изумрен. Не, имаме првенство на Македонија, во категориите учествуваат од 6 или 8 играчи во една категорија, кај што би требало да има најмалку 30 до 40. Значи, во категорија до 10 или до 12 години имаме 8 до 10 деца што играат шах. И се многу е тешко вие да одберете од тие, стварно треба исклучителен талент да има за да може да се работи со него, да нели се форсира и за да се напреврвен играч. Има ли резултат ова што го правите и вие како федерација и играчите и вие селекторите што се однесува на подмладувањето? Колку е тешко да се изградат едни големи шахисти? Рековме, Моника е на чекор до женски интернационален мајстор. Предпоставувам дека и тоа е тешко. Секој чекор е, веројатно, тежок да се стигне едно скалило погоре. Да, па јас титулата женски фида мајстор ја освоив на Олимпијадата во Истанбул 2012 година. Значи, ми требаше 4 години за да успеам да земам норма за повисоко скалило за женски интернационален мајстор. Добро е што на оваа Олимпијада успеав да земам 2 норми одеднаш. Така што сега ми преостанува само уште една норма за да се искачам на повисоко скалило, тоа е новата титула женски интернационален мајстор. Значи, доста време е потребно, доста работа во тој период, само од едно ниво да се помене на друго ниво. Благо, ја рековме, проблемите се евидентни, се јасни. Како понатаму, како Шаховската федерација размислува внатре да се подоброи подобрат условите, младите што доаѓаат, целта е одлична, идејата е прекрасна, се подмладуваат двете репрезентации. Како мислите да стигнеме чекор погоре? Па, сигурно тоа ќе биде пред се работа со младите во иднина. Еве и овие двама клуба што ги спомнавме, Акулоид и Гамбит, акцентот свој го одираат токму на младите, се организираат што повеќе надпревари за нив. Се организираат и поинтересни, поатрактивни такмичења, оние популарни рапид турнири, брзи турнири, каде што можат за пократко време да соберат повеќе луѓе. Тука навистина имаме успех во последно време, што имавме многу масовни надпревари во рапид и во близ турнири, така да мислам дека на овој начин со работа со младите и по школите, што се спроведува до некаде, еве Маријан е малце поискусен во таа работа, мислам дека би можеле да привлечеме интерес кон младите што повеќе, за да можеме да разголемиме школскиот систем. Тука би спомнал дека уште 2012 година Македонија го воведе шахот како дел од образованието во склоп на предметот физичко воспитување, односно спорт. Тоа е од 6 одделение па натака. Тоа е со декларација од Европската унија, значи всушност по препорака на Европската унија се воведе во склоп на нашето редовно образование. Дури Шаховската федерација учествуваше со обука на професорите по физичко воспитување, одржа пар семинари каде што се обучија
се даде одредена скрипта за оно елементарно движење на фигурите, нели? Никој не очекува тие да бидат професионалци утре, меѓутоа во склоп на самиот предмет да можат 10 до 12 часа годишно да посветат на шахот. Тури имаше донација од 10.000 шаха во основното образование, се поделија во сите паралелки во 6-то одделение во основните училишта за да можат професорите да работат со нив. Сеа секако би апелирал тоа да се почитува и на вистина се работи со децата во зимскиот период да се учат основите на шахот, ништо повеќе, а понатаму доколку со тоа се развиваат и други перцепции. Тачно. Се развиваат многу склоности, перцепции, нели многу работи би се развиле ке самите ученици. Значи тоа би значило дека шахот не влие само како наставна програма, но го влие врз моќта на расудување, врз развој на интелигенцијата кај луѓето, значи стрпленијето, одговорност и така натака. Впрочем, не е случајно во сите земји во светот е воведен во системот на образование на некој начин. Маријан, колку е тешко да се открие талент во шахот, ако така може да се каже? Талентирани деца имаме. Значи, не, тоа е факт, не годишно во нашата школа меѓу 30 и 40 дечиња постојано доаѓаат. Меѓутоа, генерално проблемот е во финансирањето на тие дечиња за евентуално постигнување на успеси. Значи, во оној момент кога ние ќе откриеме дека детето стварно има талент за играта, нали, се гледа буквално како ги влече потезите, на кој начин расудува, логиката при расудувањето и така натака. Значи, веднаш ќе се препознаваат тие дечиња што имаат талент. Меѓутоа, во оној момент кога ќе им се каже на родителите дека за да ова дете успее, дека стварно треба многу средства да се вложат, тука настанува еден проблем. Некои од нив успеваат да наоѓаат спонзори. Понекогаш и Шаховската федерација во некои моменти помага. Меѓутоа, едноставно, премалку се тие средства за да се постигне добар резултат. Тренерите и турнирите буквално треба да се платат. Тоа се останува на родителите. Тие суми не се малко. Јас само ќе напоменам дека Карлсен, кога беше откриен моменталниот светски првак, на 10 годишна возраст, норвешката држава, односно нивната агенција за спорт, одвои 250.000 евра за напредок и усовршување на тоа дете. За период од 4 години. Значи, кај што беше точно направена програма со кои тренери ќе работи, на кои турнири ќе игра, нормално во тој период може да има некои измени, меѓутоа генерално се направи некаква програма, значи кога веќе стана јасно дека детето е голем талент и дека има можности да напредува, тука државата финансираше и вложи многу. Можеби кај дел од децата ќе се случи да родителите имаат можности или да помогне некој спонзор. Ама без помош од државата ми се чини многу тешко дека ќе успееме да направиме врвен играч. И ка Баку е зад нас, што е она следно што е предизвик за вас како шахисти? Па сега планирам да го играм на интернационалниот турнир Трофеј Белград, кој ќе се одржи во Србија во Белград во периодот ноември-декември. Така што до тогаш би работела и би се спремала токму за тој турнир, каде се надвам дека ќе успеам да освојам и третата норма за женски интернационален мајстор, а со тоа и самата титула. А за понатаму за следната година, здравје со почетокот на годината и нови планови. Има ли шанси Благоја Македонија во блиска иднина да добие организација на една шаховска олимпијада? Тоа е приказна што секогаш ја посакувавме, меѓутоа објективно тешки се условите да се исполнат за организација на олимпијада. Зборам пред се од финансиски план. Тука треба сериозно застане државата за таква организација, значи да имаме прво интерес. Нели, пред известно време зборувавме за евентуално барање на олимпијада 2022 година, што би била 50 годишнина од олимпијадата во Скопје. Така, веќе бевме домакини еднаш. Така, дури имаше и некои позитивни реакции од страната на ФИДЕ, од челниците на ФИДЕ, доколку би биле заинтересирани. Меѓутоа, навистина е тешко да се застане финансиски за така голем проект. Далеко тоа, Шаховската федерација може само да го направи тоа. Доколку има интерес кај челниците во државата,
може би тоа би го решиле во скоро. Се надевам дека ќе дојде апелот. Па сега, јас се надевам. Меѓутоа, тоа е многу сериозна организација. Тука треба да се застане здраво за такво нешто. И доколку имаме идеја да го направиме тоа, што поскоро да се започне со апликација кон такво. Марија Неве, пред самиот крај на овој разговор, што е она што може да очекуваме од двете селекции во иднина? Рековме, следната олимпијада е за две години. Што во тој меѓупериод и што на таа следна олимпијада, бидејќи од 94-та до оваа 2016-та година имаме успони и падови, може ли од овие млади шахисти да се очекува многу повеќе во однос на резултатите еве од Баку? Се надевам дека ќе одиме нагоре. Многу треба да работат играчите, посебно младите играчи. Значи, видоа дека е на тоа меѓународно, на светско ниво, конкуренцијата е стварно голема и дека со припреми какви што они ги има во моментов, дека не може да постигнат врвен резултат. Јас тука апелирам и до другите млади шахисти, кои што во моментот се горе-доле на иста јачина со двајцава млади фиде мајстори кои што сега беа земени во репрезентацијата, нели, да продолжат понатака да работат, да играат. Сите ќе бидат земени, нели, ќе се гледа нивниот напредок, нивната игра во следниот период. Следната година имаме Европско првенство во Грција. Се надевам дека ќе учествуваме, веќе тоа ќе не биде некаков тест да видиме дали сме постигнале нешто, дали овие млади играчи успеале да одат. Самиот рейтинг покажува. Значи, веќе рейтингот е такво едно мерило да вие не можете да избегате од реалноста и да, нели, кажете, ама ја играм, нели, за многу повисок рейтинг него што имам, тоа треба да го докажете за време на партиите. Овдека, колку што ни беше рейтингот на првенството, на крајот и таму го потврдивме само. Се надевам дека ќе одиме напред. Ама ставам само со многу работа. Секако. Само со многу работа. Ви благодарам за учеството во емисијата. Ви посакувам на сите успех и се надевам дека ќе се надминат брзо овие проблеми со кои Шаховската федерација се соочува од една страна, од друга страна дека шахистите и ова подмладување ќе донесе многу подобри резултати, зошто да не е на повторувањето на успехот од пред 16 години. Јас би сакал да ви се заблагодарам во име на Шаховската федерација за емисија што реализиравте, бидејќи еден од начините на помош, секако многу сериозен, и нашето медиумско представување. Значи, вие бевте цело време со нас за време на Олимпијадата, што не можам да го кажам за сите телевизии, за жал. Медиумските простори, нели, треба да бидат застапени со шахот. Се надевам во иднина се повеќе и повеќе. Секако тоа е голема помош за нас. Благодарам, ќе се потрудиме уште подобри да видиме. Почитувани, тука правиме кратка пауза и продолжуваме со отвореното спортско.